Вишиот управен суд донесе конечно решение со кое се одбиваат сите жалби и останува на сила пресудата на Управниот суд за Euromax Resources. Со таа пресуда се поништува одземањето на дозвола за експлоатација на Euromax Resources и се наложува најпрво да се реши спојувањето на двете концесии, па дури потоа да се одлучува за одземање на дозволата за експлоатација. Одлуката е донесена, ама не е пристигната во второстепена комисија за управна постапка која треба да се произнесе. Председателката Чадиева вели дека ќе чека одлуката, а по разгледувањето и ќе се одлучува. Ова што во моментот можам да го кажеме дека одлуката заедно со списите по предметот од страна на Вишиот управен суд би требало да е управен суд и управниот суд не ги доставува нас како на второстепена државна комисија. До овој момент во нашата државна комисија за одлучување во управна постапка не е стигнат предметот. Со самото тоа и одлуката. На ваквата одлука предвадена согласи Сдруженијето Здрава Котлина, со остри критики и кон судот и кон државата. Фактите се исти, што беа и претходни. Нема разлика во постоечките факти, некоја било што да може да се промени и очекуваме повторно компетентните институции да го решат во иста насока овој спор. Ова значи дека второстепената комисија имала причини и знаеме дека сите ги знаеме тие причини, ги имаме документирано. Има документи кај што се гледа колку работи се пропуштени од страна на Euromax или се криминално поставени со пропуштени рокови, со сите можни манипулации низ нив, за да може сега да се вадат повторно на тие податоци. Од компанијата со став дека се одговорно и професионално оперирање ќе успеат да привлечат многу од веќе иселените во овој регион за да се вратат во својата земја, на своите имоти и кај своите семејства. Економско-финансиските параметри сугерираат дека рударскиот комплекс Силовица Штука набрзо ќе се квалификува во првите топ 3 извозни компании на Република Северна Македонија.